Во Скопје се одржа третото издание на регионалниот настан за вмрежување на млади претприемачи во организација на Унија на млади претприемачи на Македонија. Целта е бизниси од регионот да се поврзат и да ја зајакнат претприемачката заедница. Организаторите велат дека преку директни средби, панели и брзо вмрежување треба да се поттикнат нови партнерства, инвестиции и извозни можности меѓу компаниите во сопственост на млади, односно на лица до 35 години од регионот на Западен Балкан. Големата цел е Балканска унија. Значи да бидеме во едно тело и да правиме поголеми промени, затоа што заедно сме посилни. Промени во законите, што е клучно за младите претприемачи, за да може да останат на Балканот, а да не си одат од државите. Членки на иницијативата и на партнерските програми се Македонија, Србија, Црна Гора и од лани и Албанија, а целта да се вклучат и сите земји од Западен Балкан. Planiramo da uključimo svih šest zemalja Zapadnog Balkana koji su nam inicijalni, inicijalna ideja je bila takva. Počeli smo sa Crnom Gorom, Srbijom, Makedonijom i ta saradnja traje već nekoliko godina. A sada pomažemo osnivanje organizacija mladih preduzetnika Bosne i Hercegovine i Kosova, dok se Albanija već prethodne godine uključila i sa njima sarađujemo, mogu reći, dosta lijepo u zadnjih godinu dana. Организаторите најавуваат дека целта е во 2026 година да се одржи и саем на млади претприемачи, како следен чекор за поврзување на бизнисите и пристап до инвеститори.